На денот на отварањето на новото спортско игралиште во општина Аеродром, разговараме со претседателот на ФК Аеродром, Саша Чирич. Колку изградбата на овој објект ќе помогне за што поголем квалитет во клубот? Цели овој проект што го прави Владата на Република Македонија и Агенцијата за млади и спорт е една извонредна идеја, не само за општината Аеродром, него воопшто за сите млади во Република Македонија. Со овој терен што сега денеска се отвори тука, им се овозможува на, посебно на младиве, на најмногобројната општина во Република Македонија, што помасовно да започнат со спортот, тоест со фудбалот конкретно. И верувам дека во голем број ќе се пријават и ќе почнат да спортуваат, што е и целта на целиот овој проект. Ние формиравме еден фудбалски клуб кој ги носи името на оваа општина и се надеваме дека токму на овој терен ќе почнеме со успесите и за неколку години се надеваме дека овој клуб ќе го видиме и во погорен ранг. Кои се плановите и амбициите? Дали се повеќе одите на домашни фудбалери, мислам, од населба Аеродром или? Во почетокот ќе одиме на фудбалери токму од оваа општина, затоа го ставивме името на општината и нормално со тек на време, доколку се отидеме во повисок ранг, тогаш ќе бидат побарувањата нормално уште поголеми и тогаш неминовно ќе мораме да земеме играчи од другите општини, другите клубови. Доколку сакаме во Европа да одиме, тогаш нормално ќе мора и повеќе да се инвестира. Меѓутоа, почетната цел е таа, рековме, општината да со спортот да напредува и денеска го започнавме тој момент. Кои се амбициите за, еве, новата сезона? Па добро, ние сѐ уште, така да речем, висиме, сѐ уште не беше извесно дали овој терен ќе биде примопредаден, ние треба да конкурираме за него, меѓутоа се надеваме дека ќе добиеме одобрение од општината да настапуваме токму на овој терен. Навивачката група Фемили веќе најави дека со радост би присуствувала на нашите натпревари, тоа е и целта, и ќе гледаме да се бориме за влез во втората лига, меѓутоа првата година ќе треба да видиме каде се наоѓаме. Сѐ уште немаме доволен број на квалитетни играчи, имаме веќе соберено екипа, меѓутоа не е тоа тоа. Се надеваме, ако не во оваа година, дека наредната година ќе се најдеме во втората лига.